Компаниите лоцирани во Трзовите во Македонија во сѐ поголема мера стануваат носители на економската активност во земјата. Во првите седум месеци, заклучно со крајот на месец јули, извозот од компаниите во зоните изнесува над 820 милиони евра, што значи зголемување за истиот период, во споредба со истиот период минатата година, од над 25%. Минатата година ја завршивме со околу три вкупно вработувања во зони, а оваа година мина околу 5000. Со свеченото означување и почетокот на оваа работа, Technical Textiles ќе биде втора компанија која активно ќе работи после Johnson Controls, а во блиска иднина уште една компанија ќе биде лоцирана тука веќе, бидејќи Кондево веќе започна со градба. Дирекцијата за ТИРС работи активно на изградба на зоните и во моментот се превршуваат градежните активности на зоните во Кичево, Прилеп, како и на зоната во Охридско-Струшкиот регион, каде што веќе се градат или се во напредна фаза капацитетите на Key Safety Systems, ОДВ Електрик и Гентер. Дирекцијата за ТИРС ќе продолжи со планирање и развој на зоните, нивна промоција, привлекување на корисници, како и грижа за постоечките компании, а сѐ во соработка со другите институции.